објавен е првиот јавен повик од ТИПАР 3 програмата. Со тоа и официјално сме прва земја која што започнува со реализација на ИПАР 3 програмата. 30 милиони евра, 30 милиони европски пари се на располагање од денес до 1 ноември на македонскиот агросектор. Ниту една друга земја не успеа во 2023 да ја почне ИПАР 3 програмата. Ова се средства за нови можности, за многу нови инвестиции, за изградба и реконструкција на фарми, оранжерии, силоси, објекти за земјоделска механизација, објекти опрема за постбербени активности, објекти опрема за преработка, опрема за собирање, калибрирање, складирање, ладење, сушење, замрзнување, нови можности за подигнување на долгогодишни овошни, лозови и други насади, набавка на системи за наводнување, капка по капка, набавка на специализирани транспортни возила, нова можност за јакнење на руралните подрачја преку инвестиции за изградба на современа инфраструктура, патишта, пешачки патеки, водоводи, канализации во рамки на земјоделските стопанства. Прифатливи се инвестиции во алтернативни земјоделски производи и преработки, производство на пијалоци, вода, пиво, непрехранбени производи, како и во занаетчески активности. Во насока на силна поддршка за јакнење на руралниот туризам, кој што има извонредно голем потенцијал и природни убавини, со овој распишан јавен повик, офатени се инвестиции за изградба на сместувачки капацитети, хотели, бунгалови, кампови, апартмани, соби, угостителски објекти, ресторани, простори за дегустација, за директен маркетинг и продажба, за организирање на конференции и саеми во рурални места. Или накратко, овој јавен повик поддржува инвестиции за се, што значи агросекторот и руралниот развој, за кој што имаме огромен потенцијал.